вечерашниот Филмополис, уметноста на Тим Бартон во светските галерии и на големото платно. Исто така фрламе поглед врз двете остварувања на режисерот од минатата година, Темни сенки и Франкен Вини. На крајот, краток Тим Бартон филм, Винсент. Здраво живо, добре дојдовте на фреквенцијата на ТВ Телма во 423-тото издание на филмскиот магазин Филмополис, кој вечерва решивме комплетно да го посветиме на еден од највозбудливите филмаџи на денешницата, Тим Бартон. Одамна ја подготвувавме оваа емисија, но поради фреквентните настани во македонскиот филм и оној на светската сцена во оваа 10-та сезона од емитување на магазинот, еве конечно дојде време за холивудскиот вундеркинд со автентична визија на светот. Повод за вакво издание пред се беше посетата на изложбата на Тим Бартон минатото лето во Париз, која по 3-годишно патување низ светот конечно ја заврши својата одисеја. Изложбата се одвиваше во легендарната француска Кинотека, каде за жал не беше дозволено снимањето, но ние се потрудивме да ви доловиме што таа содржеше. Добре дојдовте во Филмополис 423, добре дојдовте во фантастичниот свет на Тим Бартон. I'm Tim Burton. Освен што брка муви и што снима фантастични и единствени филмови, големиот филмски уметник Тим Бартон својата работа ја става пред очите на јавноста и пред се пред фановите, за да можат одблизу да уживаат во неговата бујна фантазија. 22 ноември 2009 година беше денот кога во Музеот на модерна уметност во Њујорк, популарниот МоМА, беше отворена ретроспективната изложба на големиот уметник, изложба која до 2012 година прошета низ многу светски градови, а финишираше минатото лето во Париз, кога со задоволство ја посетивме и уживавме во она што таа имаше да ни го понуди. И покрај толку големата културна понуда која Париз секојдневно им ја нуди на туристите, изложбата на Тим Бартон во легендарната Париска Кинотека беше една од најпосетените. И за да се влезе и да се види, требаше прво да се чека во долга редица добри 2 часа за да се извади билет. Но предизвикот беше голем, а задоволството по виденото уште поголемо. Една од најпосетуваните изложби ова лето во Париз е она на Тим Бартон, која ја приредува славната француска Кинотека. Од март до август љубителите на филмот имаат можност да уживаат во сето она што изминатите 20 или 30 години Тим Бартон го создаде на големото платно. На самата изложба можат да се видат малите фигури од неговите анимирани филмови, исто така може да се ужива и во джемперот кој го носеше Џони Деп, додека го играше Ед Вуд во истоимениот филм, па се до маските на Бетмен, скинатите глави од филмот Марс Атак и секако костимите од неговото последно остварување Алиса во земјата на чудата. Изложбата секако не можеше да ја снимеме, меѓутоа тука е каталогот, тука се дел од постерите кои се наоѓаат во мезанинот на самата Кинотека и нормално сувенирницата каде што можат да се купат малечки фигури од неговите анимирани филми. Токму така, по изложбата, кругот ве води точно во холот, каде истата неформално продолжува преку плакатите од филмовите на Тим Бартон, а дека се уште се наоѓате во неговиот свет, потврдува големиот човек балон, кој виси над вас и кој, иако ништо не вели, сепак кажува многу за неговиот творец. На крајот нормално си купувате омилен сувенир и Бартон приказната завршува онака како што треба.
Изложбата на Тим Бартон представуваше одлична можност за славење на неговата ексцентрична уметност која тој ја практикува веќе 30 години. На неа можеа да се видат околу 700 експонати од различни периоди на неговото творештво. По успехот на изложбата во Њујорк, МоМА објави дека е трета најпосетена изложба воопшто. Потоа во Мелбурн, Торонто и Лос Анџелес, кој пак објави дека тоа е пета најпосетена изложба во последниве 3 декади. Најлогично беше истата да финишира во храмот на филмската уметност, француската Кинотека, која му одаде должна почит на филмскиот гений, прогласувајќи го Бартон за најевропскиот американец во филмската индустрија, иако тоа звучи малку усомнително, нели? Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town of Halloween. И на крајот сепак некој многу попаметен од нас, кој успеал да прошверцува камера на една од изложбите на Бартон и го закачил видеото на YouTube, колку толку доловува како тоа оригинално изгледа постановката во која фановите на големиот уметник можеа да уживаат во претходните 3 години ширум светот. Да видиме. Тоа беше изложбата на Тим Бартон, на која можеа да се видат многу луди работи, а магазинот го продолжуваме со дел од тие негови луди работи представени во разни медиуми. Скици, цртежи, скулптури, инсерти од филмови, сето тоа фино спакувано во еден видеоклип, во кој се надевам дека вистински ќе уживате и секако ќе се подсетите на многу наслови на режисерот кои се надевам дека сте ги гледале и дека наистина со драго срце се сеќавате. Продолжуваме со уметноста на Тим Бартон, но овој пат без зборови, само низ слики и низ музика секако.
По уметничкиот изглед во светот на Тим Бартон се враќаме на територијата на која најдобро го знаеме, филмската уметност. Суперпродуктивниот режисер минатата година ни подари 2 целовечерни остварувања, од кои првото, филмот Темни сенки, го промовираше таму некаде во месец мај. Се работи за вечната фасцинација на Бартон од минатото, овој пат од 70-тите години на минатиот век, кога филмаџијата уживал во истоимената телевизиска серија која многу влијаела врз неговиот подоснежен уметнички израз. Нормално повторно Џони Деп во главната роља во овој филм, како и сопругата Хелена Бонам Картер, неизбежната нели, придружувани од Ева Грин и ветеранката Мишел Фајфер. Се подсетуваме на Бартоновите Темни сенки. My name is Barnabas Collins. 2 centuries ago, I made Collinwood my home, my love, until a jealous witch cursed me, condemning me to the shadows for all time. What the hell is this? He's coming. He's coming. Hear me, future dweller. What is the year? 1972. 1972. Од многуте светски метрополи, Лондон беше изборот за премиера на новото остарување на холивудскиот маѓепсник Тим Бартон. Темни сенки представува дури 8-ма соработка меѓу Бартон и Џони Деп, а очигледно според зборовите на актерот, сигурно нема да биде и последна. Well, I certainly haven't gotten tired of working with Tim. I don't think I ever would. It's always fresh, it's always new, it's always different, so it feels like the first time every time. I'm gonna offer you a business proposal, Barnabas. My final offer. Either you agree to roll this little pawn of mine side by side, partners and lovers, or I put you back in the box. I have already prepared my counter-proposal. It reads thusly. You may strategically place your wonderful lips upon my posterior and kiss it repeatedly. Новата готик комедија Темни сенки ги содржи сите меруди од Тим Бартон работилницата. Таа е базирана врз култната американска ТВ серија со исто име од 70-тите години на минатиот век, чиј голем фан е токму режисерот на овој проект. When we were kids, it was a soap opera on in the day, that had witches, ghosts, and vampires. So it was a weird thing, it wasn't something that was normal, especially at that time where there was not a lot of cable or something. So it just made a lot of impression on a lot of us, We'd run home from school, we'd watch it, and it just, I think just the combination of that, it was just such a weird, serious, supernatural soap opera made it intriguing. Приказната во филмот се движи околу богатиот Барнаби Колинс, кој една вештарка ќе го претвори во вампир, а потоа и ќе го запали. 200 години подоцна тој ќе се врати на земјата во својот роден град Мејн во 1972 година со сите навики од пред 2 века, не можејќи да се прилагоди на модерното доба. I love it. I love, the hair, the makeup, the shoes. I love all of it for women. For men, I don't think it's a great period. It's not a great Покрај Деп, другите улоги во Темни сенки ги толкуваат ветеранката Мишел Фајфер, вештерката Ева Грин, дебитантката Клои Мориц и секако сопругата на режисерот Хелена Бонам Картер. I shall restore the family business to its former glory. Burn, baby. Fight on, Barnabas. Fight on for us. And fight I shall. Love me. Never. Иако новата готик комедија Темни сенки ја забавуваше публиката низ светот во првата половина од 2012 година, тогаш при крајот на истата Тим Бартон не почести со уште едно, овој пат анимирано остварување од неговата непресушна авантуристичка и фантазерска работилница. Се работи за Франкен Вини, најсериозниот кандидат за добивање на годинашниот Оскар, филм кој представува покомплексно гледање на животот на едно момче, за разлика од краткометражниот истоимен филм кој
според Бартон на времето бил само скица за долгометражен проект кој еве конечно е реализиран. Во следниот блок, освен лондонската премиера на Франкенвини, ќе фрлиме поглед и зад сцената на филмот, односно меѓу аниматорите и оние луѓе кои ги прават куклите за филмот, да видиме какви импресии имаат тие од соработката со Тим Бартон. Но прво се селиме на лондонскиот филмски фестивал, да видиме зошто. Долгогодишните партнери и во приватниот живот, Тим Бартон и Хелена Бонам Картер, не поради тоа што одамна живеат во Британија, додуша во две разделени куќи со заеднички двор, не и се. Сепак она по што тие се најпрепознатливи, нивната заедничка работа на големото платно, конечно беше наградена од Британската филмска академија на последното издание на Лондонскиот филмски фестивал. Секако парот Бартон и Бонам Картер, иако се уште не се во доцни години, ја примија наградата за животно остварување. Been working here for many years and I love working here and living here. So for me it's a real amazing honor. Another surprise. You know, it's nice to be surprised in life. А посвеченостите се префрламе на филмовите од крв и месо. Додуша, оние на Тим Бартон се комбинација од живи и анимирани луѓе, а во случајов со неговото последно остварување Франкенвини се работи за анимација со ретро вкус која е исклучителна. Впрочем, како и сите филмови на мајсторот. You lose someone you love, they never really leave you. He'll always be in your heart. I don't want him in my heart. I want him here with me. The nervous system is just wires and cables. Even after death, the muscles respond to electricity. Лондонската анимирана приказна во Франкенвини раскажува за едно момче, Виктор, и неговата љубов кон омиленото, но мртво куче Спарки. Филмот е целовечерна варијанта на краткиот истоимен филм на авторот од 1984 година, изработена во комбинација на новата 3D технологија и старомодната стоп анимација. I can fix that. Showing your kids the movie, what do they think? Oh yeah, no, they're fine. They've got some of my genes in them, so they're not too afraid of monsters. Гласовите во последното анимирано остварување на Бартон ги позајмија Кетрин Охара, Мартин Шорт, Мартин Ландау и Винона Рајдер, кои се презадоволни од соработката со режисерот. Tim only makes things that interest him, and these are the things that he grew up with and fascinated him when he was a little kid growing up in Burbank. I mean, Edward Scissorhands and this film, I think, are closest to him. They're almost oddly autobiographical. Really love his sensibility. I love his sense of humor. I love how he takes care of his characters. He always cares for the underdog. He's not mean-spirited. And to begin with, his work is always based on his beautiful, beautiful illustrations. He's really an artist. Bigger. Rise, Colossus, from your tomb! Cool. Victor, let's go! Hang on! Mr. Whiskers is trying to tell us something. Did you get that out of the litter box? Oh my. И секако Тим Бартон не би бил Тим Бартон доколку на своите фанови уште повеќе не им ја доближи својата уметност. Имено, за време на прикажувањето на Франкенвини во лондонските кина, публиката може да ја посети и изложбата едноставно насловена Уметноста на Франкенвини, каде посетителите одблизу можат да се запознаат со начинот на кој е создаден филмот на Бартон. When people walk through the door of the Art of Frankenweenie exhibition, they're going to see, first thing, they're going to see Tim Burton's desk, which is a display, a desk where basically there are a lot of sketches, original sketches by Tim Burton on display, original sculptures of the characters of the movie, and props that basically Tim Burton and his team used to build the characters and eventually build the movie.
Продуцентката на Франкенвини, Алисон Абате, објаснува дека процесот на создавање на анимиран филм е прилично сложен, но на крајот, кога ќе се види резултатот, сепак трудот во целост се исплати. Во случајот со овој филм се употребени преку 200 кукли и дури 18 верзии на главниот лик Виктор. Basically, Tim Burton, you start with the Tim Burton drawing. So he'll take a drawing, someone will make a sculpture that sort of is the sort of embodiment of that drawing, and then once Tim approves, the sculpt looks as he wants it to look. Someone needs to design an armature that goes inside, which is almost like literally a steel skeleton that goes inside that can do all the things you want it to do. If you want it to sit or scratch his head, you have to be able to make sure that skeleton will do it. And then of course we cast it in foam, silicon. If you have for the human characters, they always have to have sort of that dewy complexion. There's a layer of silicon. Real hair will be punched in. Every stitch on Sparky is hand painted, and so it goes through a various group of amazing artists until we ended up with a final finished puppet, like you see here. Изложбата уметноста на Франкенвини по Лондон ја продолжува својата одисеја во повеќето градови каде што ќе се прикажува и филмот. Засега на листата по Лондон се Париз и Токио, а потоа следат и градови во Шпанија, Мексико, Канада и САД, односно секаде каде Тим Бартон има верни почитувачи на неговата уметност. И сосема на крајот од ова Тим Бартон патешествие ќе ви го прикажеме краткиот филм Винсент, кој како и Франкенвини еден ден можеби ќе доживее целовечерна надградба. Со него фино ќе го заокружиме овој тематски 423 Филмополис, кој се надевам дека ги задоволи вашите естетски потреби, а сигурен сум дека највеќе на оваа емисија и се израдуваа фановите на Тим Бартон, кои се надевам дека и во Македонија ги има во голем број. Океј, следи 6 минутниот Винсент за врв на вечерашното Тим Бартон задоволство. Поздрав до следниот понеделник во истиот термин. Vincent Malloy is 7 years old. He's always polite and does what he's told. For a boy his age, he's considerate and nice. But he wants to be just like Vincent Price. He doesn't mind living with his sister, dog, and cats, though he'd rather share a home with spiders and bats. There he could reflect on the horrors he's invented and wander dark hallways alone and tormented. Vincent is nice when his aunt comes to see him, but imagines dipping her in wax for his wax museum. He likes to experiment on his dog, Abercrombie, in the hopes of creating a horrible zombie. So he and his horrible zombie dog could go searching for victims in the London fog. His thoughts, though, aren't only of ghoulish crime. He likes to paint and read to pass some of the time. While other kids read books like Go, Jane, Go, Vincent's favorite author is Edgar Allan Poe. One night, while reading a gruesome tale, he read a passage that made him turn pale. Such horrible news he could not survive, for his beautiful wife had been buried alive. He dug out her grave to make sure she was dead, unaware that her grave was his mother's flower bed.
His mother sent Vincent off to his room. He knew he'd been banished to the Tower of Doom, where he was sentenced to spend the rest of his life alone with the portrait of his beautiful wife. While alone and insane, encased in his tomb, Vincent's mother burst suddenly into the room. She said, "If you want to, you can go out and play. It's sunny outside and a beautiful day." Vincent tried to talk, but he just couldn't speak. The years of isolation had made him quite weak. So he took out some paper and scrawled with a pen, "I am possessed by this house and can never leave it again." His mother said, "You're not possessed and you're not almost dead. These games that you play are all in your head. You're not Vincent Price, you're Vincent Malloy. You're not tormented or insane, you're just a young boy. You're 7 years old and you are my son. I want you to get outside and have some real fun." Her anger now spent, she walked out through the hall. And while Vincent backed slowly against the wall, the room started to sway, to shiver and creak. His horrid insanity had reached its peak. He saw Abercrombie, his zombie slave, and heard his wife call from beyond the grave. She spoke from her coffin and made ghoulish demands, while through cracking walls reached skeleton hands. Every horror in his life that had crept through his dreams swept his mad laughter to terrified screams. To escape the madness, he reached for the door, but fell limp and lifeless down on the floor. His voice was soft and very slow as he quoted The Raven from Edgar Allan Poe. "And my soul from out that shadow that lies floating on the floor shall be lifted nevermore."